Призорот на Народна банка само од заплена на пари на граничните премини годишно е потежок за околу 1 милион евра. Според директорката на Царинската управа Наташа Радевска-Крстевска, и при влез и при излез граѓаните покрај дрога најмногу се обидуваат да шверцуваат пари и злато. Само оваа година запленети се 1 милион и 200 илјади евра. Во принцип, како што кажавте, се шверцува се од дрога, тутунски производи, кои што подлежат на уништување, лекови, кои што исто во голем број на случаи подлежат на уништување, потоа злато, девизи, едното и другото се предаваат во трезорот на Народна банка, храна, значи овошје, зеленчук, брашно, имавме заплени минатата година, текстил, облека, обувки, козметички производи, многу често тие се предмет на фалсификување. Јас посебно сум горда на запленето на девизи, може би не се интересни многу за јавноста, меѓутоа, еве, овој месец имавме заплена на, односно, најдовме 152 илјади евра скриени во бункер во браник на возило. Пред неколку месеци најдовме 107 илјади евра. Покрај пари и злато, брза интервенција мора да има и при заплена на големи количества храна и животни. Запленетите кучиња се носат во Центарот за тренинг на кучиња на МВР. Се запленува дури живи животни, имаме повеќе случаи оваа година на заплена на риби, аквариумски желки, кучиња. И тие во суштина, поради специфичноста, се предаваат најчесто во зоолошката градина или во други центри кои што имаат услови за нивна држање во карантин прво, за да се провери дали се здрави и потоа постапување со истите. Последно знам кучињата ги остапивме во Центарот за тренинг во МВР. За разлика од порано, кога целата надлежност за запленетата стока беше во рацете на Царинската управа, сега најголем дел од уништувањето, отстапувањето и продавањето на запленетите стоки е во рацете на Агенцијата за одземен имот, која има право да поднесе и кривични и прекршачни пријави. Само изминативе 3 месеци имаше неколку обиди за шверц на огромни количини лекови од Индија.